Вечерва на полнок истекува рокот за доставување на кандидатурите за председателските избори од политичките партии до Државната изборна комисија. Кандидатите се веќе познати и потврдени од партиите. Актуелниот председател Ѓорги Иванов од ВМРО-ДПМНЕ, Илијас Халими од ДПА, Зоран Поповски од ГРОМ и Стево Пендаровски од СДСМ. Според информациите од ДИК, доставени се кандидатурите за председателските избори од сите политички партии. Кандидатурата за Зоран Поповски од ГРОМ со подршка од 10.000 подписи беше поднесена завчера. Вчера беше поднесена кандидатурата за Иванов со над 63.000 подписи од граѓани и подписи од пратеничката група на Коалицијата за подобра Македонија. Исто така, вчера до ДИК беше поднесена и кандидатурата на Илијас Халими од ДПА, поддржана од 10.000 граѓани, а денес, точно напладне, Стево Пендаровски од СДСМ ја поднесе својата кандидатура, поддржана од сите пратеници на партијата и нивните коалициски партии. На 17. март во понеделник, ДИК со ждрепка ќе ја утврди листата на кандидати за председател и еден ден подоцна листата ќе биде објавена во Службен весник на Република Македонија. Денеска Државната изборна комисија треба да ги објави и описите на изборните единици утврдени со изборниот законник, како и да донесе решение за утврдување на промената на описот на избирачкото место. Промената на описот на избирачкото место се врши при промена на имињата на улиците, кухните броеви и доколку се зголемува бројот на избирачи или просторна оддалеченост за определено избирачко место. Описот на избирачките места ќе се објави најдоцна до 28 март на видно место. Според изборниот закон, кој предвидува бројот на гласачи на избирачкото место да не може да биде поголем од 1000, оваа година имаме 3480 избирачки места во земјата. По завршениот увид во избирачкиот список, ДИК им го достави на политичките партии, кои во рок од 5 дена од денот на примање на избирачкиот список може да доставуваат барања до ДИК за запишување, дополнување или бришење на податоците. Избирачкиот список за председателските избори ДИК ќе го заклучи најдоцна до 22 март.